Еве како на првиот слайд можам да ви кажам дека имат повеќе женски, бидејќи мојата тема е женско предприемаќи. Овде се успешни жени предприемачи од минатото, најдоле. Меѓутоа, овде сум јас, која што ги зборувам за женското предприемаќство, што имам направено за женското предприемаќство да се развие. И овде до мене се ученичките од приватното средно училиште Сава, ученички во трета година на насоката бизнис, ученички кои што се надевам ќе бидат идните предприемачи, идните успешни менеджери и идните наследници на нас кои што еве на еден или друг начин и го пренесуваме нашето знание и искуство. Тоа е Деспина, Ана, Антонела. Колку се убави и млади, колку се млади, а колку знаат веќе и колку поседуваат искуство, се надевам ќе бидат многу успешни и не само во Македонија, туку и надвор. Секако, ајде се надеваме, дигитализацијата ќе направи од овде да работат, а некаде на друго место да ги покажуваат своите способности. Сега да поминаме на вториот слайд, односно, Виолета Пеева, патот до успехот. Е на моја животна приказна, веќе кажав се и во тој пат има многу точки со професорката доктор Јанка Димитрова, што е тоа на моје задоволство, меѓутоа имаме и различности, и сега вие ќе ги слушнете ме. Во наредниот слайд одлучив да има може малку. Може би некој тој мисли да се менува. Може тука да спира, бидејќи тие беа моите другиот дел од презентацијата, просто техничкиот дел, односно дигиталниот дел. Требаше да се може на компјутерот да тоа покажеме, може на компјутерот бидејќи на компјутерот да го завртеме и да се гледа. Не, треба да си ја имате контролата. Ај ќе пробам јас да ја преземам. Не, нешто е до презентацијата. Да, нешто е до презентацијата. Еве, стрелката спонуто на секоја страна. Ќе ви ги јас покажам ако не да не дојдеме па. Да. Сега ќе се представам. Јас сум Виолета Пеева. Родена сум во Штип пред 63 години во Ново село, каде што е ректоратот на Универзитетот Гоце Делчев. Имав можност на 4 години и 5 да го пробам да одам во забавиште, меѓутоа бев мала, ме вратија. Имав можност на 6 години да тргнам на училиште, во тоа училиште, каде што учествувам во Гоце Делчев, во тие клупи. И бев една година во прво одделение, меѓутоа мојата желба да биде учителот Мичо Потогеров, кој што важеше дедено на добрите, а тоа го слушав моите сестри, кои што беа постари. Првото одделение го завршив во основното училиште во Ново село, каде што живее близко, меѓутоа од второ одделение морав да се да учам во училиштето кое што беше крај сега Рашанте градска црква Свети Никола. Значи, подалеку од моето живеалиште. Меѓутоа, не беше само тоа.
Завршив четврто деление овде, имав можност повторно да се вратам во училиштето во Ново село, но јас сакам да учам англиски јазик, а само во градското школа тоа што Арсот можеше да се учат, и повторно се вратив и патував, односно секојдневно, ги минав, го минав коритото на редката отеја, каде што ветро знае да биде младен и студен, и тоа желбата да учам англискиот јазик беше поголем. Зошто, како и јас не знам, меѓутоа, ете времето покаже дека англискиот јазик понатаму во животот многу ќе ми значи и ќе биде потик за моето насочување во компјутеризацијата на фирмата каде што работам. За тоа користам. До завршив основното училиште, завршив гимназија, имав желба да бидам да одам да е на факултет за хемија, може би да стана професор по хемија или примената хемија во некоја лабораторија, меѓутоа се отвори во 1977 година се отвори факултетот економски во склопот на Универзитетот Кирил и Методија од Скопје, токму во Штип. Мојата одлука беше да станувам во Штип. Па и добро сум направила. Бидејќи денес, значи оваа година, 21-ва, 40 години од моето апсолвирање на економскиот факултет. Ова горе е нашето табло од првата генерација на економски факултет 1981-та година. На тоа табло се моите колеги, односно моите успешни бизнисмени, професори, директори и така напамо, значи гордост за сите. Нашите професори кои што уште или асистенти, како такви фити, кои што уште се живи, секако дека се наше задоволство што не биле наши асистенти, меѓутоа и тие се горда со успесите кои што сме ги постигнале, меѓутоа со нивна, секако со нивна подршка. Овде има мои сертификати, но немаше место за сите. Тоа си безброј. Тоа си безброј сертификати. За нешто стои, можете и сами да знаете. Тоа се најмалку еден час, два, пет дена, три дена, не знам во Македонија, надвор од Македонија, не знам во фирмата каде што работев, ЕСМ, и така натаму, во странство, во Германија, во Франција, во Италија и така натаму. Сите овие сертификати, дали некои знаење, се вградиле во мене и сега јас тоа целото сакам да го пренесам. Значи, вака сега, Универзитетот Кирил и Методи Скопје, дипломирав, 82-а, 40-та година од дипломирањето, но 40-та година од моето работно искуство, 24 години во акционерското друштво, аз ЕСМ, сега често слушаме за електричната енергија, 6 години во ЕВАНА, веќе приватизирана ЕСМ, од Австрија, мислам, австријска фирма ЕВАНА, 6 изградба Инвест беше мојата фирма, многу кратко, Алпсик, и 7 години во приватното средно училиште САБА, односно Средношколската академија за бизнес, администрација, информатика и туризам, кој што е во Штип. Што и како го поминав патот до успехот? Јас сметам дека е успех. За секој е различно мерилото на успех. Карактер и едукација. Да, јас сум среќна. Дали имав среќа јас на тој пат? Многу се прашувавме. Некој од претходните предавачи рекоа јас немав среќа. Јас мислам дека беше професорот Златко Бежо. Да, тој рече јас немав среќа. Јас ќе кажам да ја имам среќа, но многу учев и градев, го градев карактерот, кој што се секако исполнителност, дисциплинираност, организираност, упорност, трпеливост, толерантност, одлучност, комуникативност, дружелюбивост. Многу е битна дружелюбивост, да знаете млади. Од неа произлегуваат многу други работи во животот. Имав среќа што се родив љубопитно во семејство, каде што живеа значи со мајка ми, татко ми, две сестри, женски, значи и баба ми, четири женски пред мене, четири жени, мајка ми секако ме воспитуваше, баба ми ми кажуваше приказните за Штип, кој што се историја и сега ги знам, кој што многу не ги знаат. Татко ми даваше храброст со неговото учество на Сремски фонд. Секаде каде што бил, а двете сестри ми помагаа да ги согледам секојдневните задачи, меѓутоа ми упатува и направилен пат како да постапувам. И не само како дете, туку и понатаму во животот. Користете ги искуствата на тие што се околу вас. Тоа секако дека ќе ви помогне. Имам среќа што се родив љубопитно, но многу од карактерните особини
ги стекнав со работа и преку различни форми на едукација. Еве, ова се тие сертификати. Се стекнав со безброј сертификати, Но поветно беше што на безбројните часови поминати на едукација, активно учествував и внесував креативност, иновативност, предлози, разговори, како што и вие делевство го правевте и баш ми е мило што така се включувате во учителите на предавањето од претходните предавачи, сорката, асистентката, мило и така на. Преку проекти и настани за образовни институции, како например од УГД, значи нивни проекти, Центарот за развој на Источно-Планскиот регион, каде што спаѓаат 11 општини од со седиште во Штип, Агенцијата за вработување, АВРМА, Регионалната стопанска комора, која што веќе ја спомнавме, и доктор професор Дарко Лазаров, со ние сме биле на настани на конференции на Западен Балкан во Скопје, и тоа стварно големи настани со големи предприемачи, државници, меседж беше тамо, тоа ние по старите генерации знаеме, тоа е председател на Хрватска, така натаму. Невладините организации од областта на економијата, женското предприемство, екологијата и зачувување на природата, обновливи извори на енергија, правни норми и регулативни закони, дигитализацијата во образованието и за многу други актуелни состојби во општеството, како заштита за децата, младите и демократијата, младите и предприемаштвото, настава на отворено сегашната пандемија, и тоа и таков проект имаше исто така на УГД, јас бев, мој и нашите ученици. Таму каде што сум јас, таму се и тие, и денес се присутни. Одлучност. Многу од карактеристиките на еден предприемач или менеджер, или на некој успешна личност, секако дека одлучността е многу битна. По 30 години работно искуство во ЕСМА ЕВНА. Што содржа тие 30 години? Почнав како референт за план и анализа и станав во 94-та раководител на службата за автоматска обработка на податоци. Така тогаш велевме, не викавме IT, немаше информатичари, немаше факултет информатика, меѓутоа почнавме со терминали кои што беа со кабли поврзани и целата таа компјутеризација во нашата фирма во ЕСМА, во Штип, ја преземав јас со софтвер, хардвер, секако дека не сум програмер, меѓутоа програмерите во електростопанство на Македонија беа нашите кои што правеа апликации, а ние требаше да ги користиме. Целата обука на вработените во комерцијален сектор, во сметководство и така натаму, знае професорката колку се имаме таму. Така ќе кажам само, извинувам што ви упаѓам во збор, ако сега ова ни е компјутерот и ги имаме на достап сите информации, сите документи кои што ни се неопходни, тогаш еден компјутер беше една соба, јас ќе кажам. 4 на 4, цела соба еден компјутер. Ама сепак, бевме сретни, јас во 82 година се вработих и во фирмата имаше веќе компјутер. Имаше дел што се воде рачно книговодство, меѓутоа и компјутерска обработка. Значи, вие сте биле понапред. Ние во Штип имаше исто компјутер во огромна сала, со клима, значи со одредени услови на... не можеше тоа да биде на секоја температура. Значи, таму нашите сметки од електродистрибуција, кога јас се вработил во Студен Стора, ги изготвуваа, значи, внесуваа податоци во фирмата, во ЕСМА, во подружница Штип, меѓутоа се печатеа во општината, таму беше компјутерот. А подоцна во Чатал или Елмар подоцна, фирмата имаше компјутер, така во една голема соба. Моја иницијатива беше на шефот на сметководство, бидејќи само тој ги користеше податоците, на 6 месеца, 9 или на пресматка, јас инсистирав како референт за план анализа, ово тоа ме потикна да барам да ги архивирам. Така на 2 месеца архивирав, одев во фирмата во Чатал, инако вие го знаете Владко Гичев, тој беше декан на информатика од на УГД, јас сум соработувал со нив, тој е градежен инженер, мислам по струка. Таму неговиот колега Димитар Дракалски беше електроинженер, јас бев економист, меѓутоа и во таа ситуација желбата, значи да помиреме на нешто подобро, каде што информациите брзо ќе стасува, не само за пресматка, бидејќи план анализа се прави секој месец, се прават извештаи. Јас инсистирав да го правам тоа. Тоа беше моја иницијатива и секој што треба да имате. И почнав со тие едни
сега може би знаете, како зели види камера, како касети големи, се става, се носи и така натаму, потоа целата компютеризација, купување на компјутери, на шкафачи, на печатари, матрични, линиски, датори, бекапи и така натаму беше моја зградата во сегашната зграда на дистрибуција е огромна, сите тие таму табани, кабли, кај што мине, тоа се беше мој офис. И бев првиот раководител на автоматска обработка на подаци. Меѓутоа, поради тоа моја искуство веќе знае сите апликации, исто така во софтвер, сите мораше да ги знам, неколку апликации за плата, што не е баш и едноставно, неколку апликации за материјално, за сметководство, за комерција и така натаму, печатање на сметки, тоа беше се моите врски. Меѓутоа, ме препозна нашиот директор во 95-та, но само што го ставија дека, јас треба да го преземам секторот за комерцијални работи. Е сега, освен таа служба за АОПЕ, се бревуваше и служба за наплата, наплата знаеме, изкупување на сметки, печатење, наплата, исклучување, после присилното исклучување, и тој дел беше мој. И таму се ставам, и таму работам со електричари, со целиот град, со домакинства. И тоа го работам, меѓутоа тешко беше, меѓутоа се најдов, сакав да, да сработам, сакав на крајот од денот да, да бидам сигурна, задоволна дека се сум постапена исправно. Тоа беше мојата девиза. Бидејќи е многу тешко, кога Македонка, Стиби, многу фирми се затвараа, луѓето нема пари да, да ги платат сметките, а мораше да се бидат исклучени од електричната енергија. Тоа беа моменти кои што ме граде и мене, да бидам посилна, да бидам војка. После бев раководител на секторот за комерцијални работи, се продаде ЕВА на ЕСАМА на ЕВА и еве напомно ќе слушате мојата приказка. Одлучност. По 30 години работно искуство во ЕСАМА ЕВА, како раководител на секторот за комерцијални работи, јас преку ног донесов одлука да ја напуштам фирмата, иако има висока плата, убави услови за работа, можност за едукација, можност за напредок во кариерата и авторитетот. Но не беше одлуката преку ног. Таа одлука е последица на моето неколкугодишно чувство на работење во ЕВА како да сум стегната, каде само извршувам задачи, но немам простор и поле да искористам мојата креативност, иницијативност, иновативност, односно немам можност од мене да извршам нешто што го поседувам и да создадам нова вредност, оригинална само од мене. Одлучив да имам нов почеток. Зошто имав самодоверба во себе? Се чувствував полна со знаење, искуство, идеи и бар поле каде ќе го употребам сето тоа. Гоце Делчев рекол, јас го разбирам светот единствено како поле за култура и направа на народ. Јас се почувствував дека барам поле за моето знаење каде ќе го применам, каде нешто ќе допринесам, а макар и без пари, кога тоа прави за вас. И што се случи? Барав поле за работа. Без да, да барам платни статус, побарав да се вклучам во работата на Фондацијата за локален економски развој на Општина Стип. Потоа следуваше соработка со Центарот за развој на Источен Пански регион и Регионалната стопанска комора со седиште во Чуди. По неколку години, некаде 2012-2015, заслужено бе избрана за председател на Сдруженијето Кластер за креативни индустрии Креатива Штип, кое беше основано од Центарот за развој Источно-Пански регион, Обштината по, во реализација на еден проект и по проект по гранична соработка со Народна република Бугарија. Како председател на Сдруженијето бев координатор на 4 успешни проекти кофинансирани од Министерството за економија. И тоа, имавме првиот проект, беше Меѓународна конференција на кластери во Охрид се одеше. Да кажам, тоа беше по 17-та, по 72-та, значи од цел свет и чувството секако да беше возвишено. Јас бев на почеток. Женското предприемство беше еден од моите проекти. Еден од проектите на кој кластерот имаше можност и нареден проект, кој што беше усвоен и тоа со голем износ, финансиран од Министерството за економија, стратегија за развој на креативните индустрии во Источно-Панскиот регион, согледувајќи можност за вработување на повеќе, повеќе зголемување на вработеността, меѓутоа и посебно на жените, бидејќи креативността не е во жен, некако со жените се поврзува со традицијата во Источниот регион и така ја прво беше целта беше таа.
мапирање на тие креативни индустрии. Кластерот се работува со многу невладени женски здруженија, се со цел намалување на невработеността преку женското предприемаштво, кое е основна алатка за надминување на невработеността и создавање на подобра иднина. Учесниците на проектот «Женско предприемаштво» има можност да следат 6 обуки, и тоа основи на предприемаштвото, ефективни комуникацијски вештини, подобрување на продажните преговарачки вештини, изработка на бизнис план, љубовта кон работата и љубовта кон луѓето. Ова е сега другиот дел. За се е виновна љубовта во работата, односно љубовта кон луѓето. На овој пат до успехот давав енергија, сила, време, се што имав, но и примав многу повеќе за да продолжам и делам да кажам да, јас сум сретна. Ако за некој богатството се материјалните работи, за мене богатството се моите најблиски, пријатели, колеги, соработници, моите ученици. Ова богатство не се мери и не се броје, но ова се чувствува. И ова е многу јако чувство и направи сретна. Мисијата е да го споделиш тоа што го имаш. Се што во тие 6 години, во работно искуство, во неформални активности, ја сакам да го споделам. Да, јас сум жена, може на вториот слайд сега да поминам. Е така, да. Да, јас сум жена од понежниот пол, но енергијата во мене, силата произлегува не од телото, произлегува од духот. Љубопитноста е виновна, е вродена и виновна за тоа. Таа направи мојот интерес да биде за сите полиња и области во исто време, ме потикнува се што знам, за се што сум искусила, да го пренесам на во различен облик, различна форма на учениците, на младите, жените во ерата на дигитализација. Но сепак, карактеристиките на еден менеджер и лидерските вештини кои што треба да ги поседува, треба да знаат учениците, треба да знаат сите, дека не произлегуваат само тоа што ќе го прочитат, а треба да учат, туку од различни вистински искуства, пренесени во интерактивен процес на едукација. Многу е битно, вака, кога ќе слушнете, и ова е искуство, ова е вистина. И посакувам на младите ученици, учесници и студенти, невработени, секогаш да учат од секој и секаде. Нека се воцитуваат на тугите успеси, но и нека работат многу за да постигнат свои успеси. Се што се работи со љубов, со цел, дава резултат. Порано или подоцна. Промена на работното место. Истражувањата покажале дека на секој 10 години треба да го менуваме работното место, бидејќи секој ново работно место ќе биде по-креативно, по-продуктивно. И јас по 30 години го сменив работното место и сметам, може би лично, може би вака субјективно, дека бев три пати по-иновативна и креативна и продуктивна. Секоја промена води и буди нови предизвици. Вие сте иднината и креирате ја по ваш рецепт, така ќе бидете успешни. Вие сте иднината, че младите учениците, вие во зрелите години кои што сега треба да создавате, вие ќе си ја создадете вашата иднина. Значи, ова е мојот дел како успешна приказна, за мене успешна, сепак животот е пред нас, ќе продолжиме, така професорке. Сега кога ќе идеме, инако не кажав, професорката ја побуди тоа чувство да го кажам, а да, јас имам семејство на 25 години, се омажив, керка и син, синот е магистер по економски науки, маркетинг, керка тоа е дипломирана германски и англиски, преведување и толкување, и магистрира на правниот факултет, бидејќи тоа беше нејзина желба, овде за администрација. Значи, тоа се нивните достигнувања и бајца да се магистри, се надава да продолжат, ќе бидат успешни, нека го искусат патот на животот и патот на успехот. Так, имам и внуче кој многу го сакам и не случайно често ви велам и на првиот ден останете овде.
Овде имаме се. Много е убав Штип, много е убава Македонија. Се имаме, имате и можности, имаме телефон во рака, значи ние имаме и компјутер во сала. Има можност много, много да се работи од овде и парите кои што ќе бидат од Запад, од Европа или од светот, тука се по многу по-голема куповна мок, сега кога се големи, се високи плати и така се живеат уште по-голема. Тоа е во делот на мојата приказна, меѓутоа, јас еве кажав нешто направив со жените предприемачи, одржував едукации, одржував обуки, проекти реализирав и така наполно. Сега, така да одиме како теоретски дел, жени предприемачи. Видам на сега каде може ли да ми помогнете, бидејќи кај мене е делумично. А така сакам малку теоретски да го да се задржам тоа. Ако може да се зголеме. Тука да бидам така на професорки. Да. Да. А после движение, добро, може да почнем само с радио слайд. Да. Неки да, така. Да, сега ти се врага. Да. Што е предприемаште? Не, не. Дайте. Морате с оглувчето, не е нещо има очигледно проблем. Што е предприемаште? На оваа глобална недела на предприемаштото ние многу слушнахме што е предприемаштво, имаше дефиниции различни, секако дека на крајот резултатот е исти од женското предприемаштво. Еве јас свака го презентирам, значи предприемаштвото е дело на активност насочена кон создавање нова вредност преку создавање нови производи или услуги на пазарот. Секоја предприемачка приказна започнува со идеја, желба, мотив и потреби за капитал. Еден или повеќе предприемачи може да ги здружат своите сили, искуства, знаење и капитал и да остварат одредена заедничка цел, што ќе носи нов профит на долг рок. Предприемништвото представува процес преку кој што се создава нешто ново и корисно и кој што е неопходно и финанси. Овој потфар ги води, го води поединотот или тимот кон ризици кои што не може да се предвидат. Австрискиот економист Јозеф Шумпетер при дефинирањето на предприемаштвото особено акцент става на иновациите, на нови продукти, значи сакаме да бидеме конкурентни и требат нови продукти, нови методи на производство, па и нова технологија секако, нови пазари, сега веќе има глобално ниво и онлайн можеме да ги продаваме, нови начини на организирање. Жени предприемачи. Жените представуваат еден голем и значаен дел од светската популација со несомнено големо влијание во сеопфатното општество. И на ова предавање повеќе поголем дел од предавачите беа жени. Секако дека и во образованието, и во тој процес, и јас помнам дека живеам во жени, значи жените се тие, во голем број ги има секаде. Ако мажите представуваат кропнена куќа, тогаш несомнено жените представуваат темелот на таа куќа. Секако кровот нема да постои ако немаме темел и ако не е добар темел. Доколку жените се набљудуваат по професионална смисла, може да се забележат големи постигнувања во секој подрачје. Па мора да се констатира дека во светски рамки влијањето на жените континуирано расте. Може да кажеме дека и ние во Штип и во Македонија, бидејќи сме повозрасните и те како расте. Одредени сектори кои до вчера како да беа резервирани само за мажите, се повеќе ги земаат жените. Да, жените се вклучуваат, меѓутоа веќе жените користат сервиси за пеглање, за храна, за тоа што треба за домакинството и тие имаат повеќе време да се вклучат во бизнисот, па и во политиката и во сите области.
Жените имаат улога во предприемаштвото, добиваат се поголема актуелност како во развиените земји, така и во земјите во развој. Во развиените економии се следат сите фактори што можат да придонесат за развојот и тие фактори се користат максимално. Во светот континуирано се појавуваат поволни услови за развој на женско предприемаштво, политика, наука. И овде кај нас се потикнува женското предприемаштво. Спомнав проект за предприемаштво. Имаме во Министерството за економија посебен одел за конкурентност за женско предприемаштво. Имаме безброј невладени организации за женско предприемаштво кои што на нива, значи потикот е овде. А мислам дека и во политиката нели она застапеност на жените. И тоа е факт. Затоа многу предносуваат разни групи за лобирање. Се смета дека и падот на наталитетот игра големо влијание на се поголемо значење на жените во светот. Доколку некој банкар има една ќерка, секако дека ќе инвестира големи средства во нејзиното образование, па со текот на времето таа ќе стане моќна фигура во бизнисот. Што ги мотивира жените се повеќе да влегуваат во бизнис? Ке сите различно, меѓутоа повторно истото, значи како карактеристика на жените, еве неколку фактори. Желбата за независност. Да ви кажам, јас многу сакам да сум слободна и независна. Во сите области. Секогаш така. Бидејќи само така можеш да ходиш. Човек кој што е независен и слободен може да создава. Тоа е факт, не само физички да е слободен, туку и така ментално да биде слободен. Желбата за самодокажување. Па сега, самото докажувањето се надпреварува на самите со себе. И кога ќе постигне по високо ниво, ние сме задоволни. Значи, тоа е едно вродено чувство, кое што постојано се и засилува, ние да се изгасни и да се задоволи со некоја самодокажување, току напротив се повеќе и повеќе. Барем тоа така јас го чувствувам. Желбата за самостојност во однос на мажите. Па секако, кога вие работите и екзистирате, значи таа самостојност допринесува и некои други односи во компаниите, па и во семејствата. Желбата децата да го наследат бизнисот. Семејниот бизнис, а секако пренос, бидејќи само родителите на љубов може да пренесат на своите деца. И баш ми е, ете, драго што професорката, веќе незината професија, незинот бизнес го пренела на незината керка или тоа е така. Сега ќе споделам што да, е споделам, повели, стварно, бидејќи имавте... Јас никогаш не ја реков на керка ми, избери на керка ни, избери економски факултет. Никогаш. Во една ситуација која на една пријателка ја прашува што студираш, вика економски, а ти ја избрала професијата на мајката. И она вика, па кога ќе ти го перат мозокот 20 години дека економијата е најдобра професија, ќе го избереш. И јас велам, ама зошто јас никогаш не ти реков? Да, ти мене не ми рече, ама со сите што комуницираш, викаш, сега да бирам, повторно економски би го избрала. Што друго тоа треба да ми збори? А на вистина, значи, никогаш не им реков, знам дека јас требаше да бирам доктор. Првата жена за професија ми беше доктор. Средношко, основно образование, доктор, ќе бирам, ќе студирам медицина, за среќа не ме приди. Кога веќе созреа да завршам гимназија, брат ми рече, студира економски во Струмен. Не ќе учам гимназија, ќе бидам доктор. Кога стаса да гимназија да завршам, да матурирам, сватих дека мене туѓата болка повеќе ме боли од мојата. Мојата ја знам колку е, ама туѓата многу повеќе ја чувствувам. И реков, јас не сум за доктор. Јас сум за економија и пак станам доктор. И пак имаме заедничко. И јас не можам да бидам доктор. И не знам каква да ја платам. Сакам, ама не можам. Значи, економисти треба да бидаме. Во економијата треба да бидаме. Многу рано за да решеш што би ти биде животно определба, а на гимназија, не случайно 18 години е гимназија, средното образование, не случайно 18 години е полнолетство. И тука настанува овој пресвртот. Детството кон позрелото размислување е таман време да решиш што ќе ти биде животно определба. Значи, ќе можеби ќе се сретнеме, ако бевте вие доктор, ја хемија во лабораторија, можеби ќе се сретнеме повторно. Меѓутоа, сретни сме што сме овде денес.
Желната делцата да наследат бизнес, кажахме семейниот бизнес, обезбедување сигурно за старост, секако дека како поминуваат годините сакаме да бидеме и финансиски обезбедени, да има толку за да можеме да функционираме, за да можеме да се посветиме внимание на нас, на нашата фамилија, да се обезбедиме. Желба за успех и независност. Па да, желба за успех. Уште кога веќе значи се учиме, се седуцираме, тоа постојано си расте. Тука нема, не можеш да го сопреш и тоа е некој звукал натре. Економски потреби, да, имаме економски потреби, некаде екзистенција, жените почнуваат тврда екзистенција, па соземиот дел е органска на се актуелно. Така да, и екзистенцијата. Да жените предприемачи не им е потребна посебна помош во однос на едукацијата, стекнување на специфични способности и знања, финансирање, техничка помош, влевање на самодоверба преку различни обуки, практична, жените веќе го имаат точно. Жените го имаме, ние сме вродени со многу посебни, значи, наши карактерни особини, меѓутоа, која ќе одиме на такви едукации, сепак го потврдуваме или нешто постручно, бидејќи има нели лица и кои што тоа го анализира, така да и не треба да ги одбиваме, напротив, да се тоа да полнуваме знаење. Она што ние сме, да видиме да, добро е, можеме и уште подобри да видиме. Да видиме сега каде сме. Со Гувчина. На Гувчина. Да, да. А да, бидејќи не е... Нешто не е. Да. Аха, да, следно е сам. Да, да. Добро. Што би ми било? Нека се, ако изима, може би и бија и тие што се онлайн. Познати жени предприемачи во Македонија. Со задоволство ви ги представувам жените предприемачи од источниот и југоисточен регион кои беа номинирани за најуспешна жена предприема за 2017 година. Ако е тоа минато, сепак тие постоеле, работеле, па и сакаме да кажеме. Изборот за неуспешна жена предприемач за источен и југоисточен регион се организира втора година, тогаш за четвртата година, поред со цел да ги промовира успешните бизнис приказни на познати жени предприемачи, а со тоа да ги мотивира и одговорно да ја започнат својата професионална кариера, развивајќи собствен бизнис. Секоја година се добиваат неколку признанија и тоа. Неуспешна жена предприемач во категоријата бизнис со најголем потенцијал, бизнис со најголем раст, најмлад бизнис, бизнис со најдолга традиција. Ова се неколку дами успешни предприемачи со поиме Живица Мицкова, Бутик Лук, нас овде само и мињата ги гледаме или нивните фирми, меѓутоа за тие имиња стојат жени кои што многу работеле, многу се изградувале и постигнали успех за да еве ние денес исполнеме нивните имиња: Катерина Арсовска, Бела Фар, Билјана Митева, Екопак Хит, Делфина Јованова, Николенко Лен, Сонја Богоева, ресторан Фабосита, Стефанија Драварова, студио Стефани. Да. Разликата помеѓу мажите и жените? Не. Не затоа што. Разликата по сега имам уште една слайда. Разликата помеѓу мажите и жените. Голем број истражувања ги обработуваат проблемите кои произлегуваат од стереотипите поврзани со родовите. Карактеристиките на успешни предприемачи повеќе се припишуваат на мажите отколку на жените. Се произлегува традиционално досваќање дека предприемаштвото е машка работа. И за многу работи се вели дека се машки, ама не се. Дека мажите имаат поголемо работно искуство поради биолошките функции на жените, раѓање и одгледување деца, кое влијае на помалото образование и работно искуство. Стереотип е ако се мисли дека сите жени се помалку способни за бизнис од мажите. Испитувањата на вредностните системи покажале дека вредностните системи кај мажите и жените предприемачи имаат повеќе сличности отколку разлики. И ние сме до мажите, рамо до рамо. Едно истражување спроведено меѓу жените
предприемачи и мажите предприемачи покажало дека во голем број аспекти не постоеле значителни разлики. Со истражувањето е утврдено дека помеѓу родовите не постојат разлики во поглед на желбата за успех, автономија, истражувања, агресијата, независноста, конформизмот, конформността, сваќањето на целта, самодовербата, раководењето и контролата. Се утврдило дека родовите стереотипи се главната причина за неенаквото образование и искуство, што ги ограничува можностите за отворење на и проширување на предпријатијата. Па врз основа на тоа се формираат дополнителни стереотипи за надредеността на мажите, односно за подредеността на жените во обществото и во бизнисот. Жените по својата интелигенција, способност, наодливост, во никој случај не заостануваат за мажите. Значи, тие реално ги заслужуваат високите позиции. Јас работам во фирма каде, да кажеме, е машка, бидејќи основната дејност е електроденост, односно таму беа повеќе електроинженери, па електротехничари, квалификовани работници, точно, меѓутоа и во секторот комерцијален, каде што јас работам, имаше мажи и некако, кога станав нивен шеф и раководител, бидејќи научи не става мажи да ја бидат шефови, некако не сака да го приметат, односно, куша на некој начин, значи, да докажа дека тебе жена не може да ги организира, контролира, да ѝ дава задачи и така натаму. Меѓутоа, со искуство, ако помина време, видел дека е по-добро да имаше, бидејќи се разбиравме, разговаравме, се толерирахме, се подржувавме и бехме успешни. Ти беше еден од успешните градови во организација во наплата на процент на наплата, што беше многу важен, така да значи со времето тоа се обидува и не, тие стереотипи ќе ги нема и ние како жени треба да се бориме или се, како да кажам, со сите наши способности и квалитети. Најпозната жена предприемач во светот. Секојдневието на предприемачите е исполнено со подеми и падови. Меѓутоа, ако сте фокусирани на крајната цел и ако гледате прилика во секој предизвик, полесно ќе ги пребродите неизбежните падови. Опра Гейл Винфри е американска медиска личност. Сите ја знаеме, ја имаше на телевизија, ја дават. Номинирана за академска награда за актерка, продуцент, критичар за книжевност и издавач на магазин. Таа беше рангирана како најбогата афроамериканка на 20-тиот век, најголем афроамерикански филантроп на сите времења. И еднаш беше 20-тиот стран милиардер. Таа исто така, според некои проценки, највлијателната жена на свет. Многу жени се за своите права, Роза Луксембург, сега малку се вратиме назад, и Роза Луксембург, и Клара Цеткин се борили за нивните права, за женските права, ние го ставиме основен акт и во еден проект за женско предприемачество, како поклон на учесниците во проектот на жените предприемачки, жените идни потенцијални предприемачки, и поклонивме три сесии, менторство, три сесии да имат, за да можат да си, да се едуцира, за да можат да си направат свој план, за да можат да се представат пред финансиерите и да бидат, значи, да почнат свој бизнес. Така да жените од секогаш се биле и се надевам дека ќе го преписуваме светот уште повеќе. Поготово младите. Јас овде не спомнам само како еве сега, ако е на крајот, не спомнам само за Саба. Од каде идејата Саба, за Штип, каде идејата? Значи, така во момент на кафе пиење, на разговор, дојдов до информација дека училиштето, приватното училиште Саба, веќе во Скопје постои 7 години, во Битола 6 години. И јас една прашав, па зошто не во Штип? А ние немаме средно училиште, бидејќи тоа има насоки бизнес, администрација, информатика и туризам. Мене овде бизнисот ми привлече како прво внимание. Ние немаме економско училиште, државно. Ние немаме ни приватно, тоа беше приватно прво. Меѓутоа, ние имаме економски факултет. Многу е битно да знаете дека во тој момент веднаш ќе поврзат работите. Зошто, како си, секако дека тоа е од предходни информации, знаење што се случува. И јас веднаш ќе кажа, зошто да биде само во Битола, ајде веќе Скопје, ама зошто во Битола, а не во Штип?
Идејата беше, значи, на кафе. Идејата се реализира веќе истата година и започнахме со првата генерација ученици во 2014 година. Веќе 7 години сум професор, предавам пред предметите основи на бизнес, сметководство, еден сметководство, да, предмети кои што ние ги учихме на факултетот, нашите ценети професори, доктори на науки, овде, во Штип. И се вклучи многу во формално отделно образование. Значи, ние покрие во приватното училище, покрие формално отделно образование, предметите, кои некаде во насоката бизнес или тие со информатика, исто така, по 9-8, и тие кои што се не ли редовни, македонски, така натам. А јас си дадов за задача, односно, го почувствував тоа дека треба нашите ученици да се вклучат во неформално отделно образование. Кое тоа е неформално? И денеска ова неформален дел. Значи, неформално отделно образование значи проекти, значи работници, форуми, значи во сите области на живење. Таму каде што имат можност да осознат. Бидејќи истите тие ученици или сега студенти, кои ќе завршат факултет, ќе се вклучат во обчество, ќе се вклучат во некоја фирма, која што може би изработува овие панели за обновливи извори на енергија, има некој послание. Ќе знае што е проект, веќе нашите ученици сите знаат што е проект. И учествуваат на проекти во Штип, во Македонија, во Италија, во странство, значи Италија, Португалија, Шпанија, во моментално имаме за Португалија, во Романија, во ние како професори се едуциравме во Италија, во Фиренца, во Болонја, во Атина, во Германија, во Лајпциг. Сета таа едукација, сета тоа нивно вклучување во тој неформален дел на живење што во угода е, можам да кажам, е за другите ученици, за тие што не следат, дека веќе ова септември, октомври, ние веќе бевме на два проекти од на угода, едниот беше настава на отворено за земјите од Западен Балкан и вториот проект беше за дигитализацијата во образованието. Ова е веќе настан, меѓутоа ете да кажам. Значи, нашите ученици во неформално дел на образование се, тоа е мојата идеја, мојата цел, тоа е на целиот наш тим, значи не сум само јас, секој дека овде имаме тим на професори кои што се искусни и кои што го поддржуваат тоа, секако дека и програмата на САБА го возможува, ја возможува едукацијата, на формалниот дел, но и неформалниот, и безброј проекти на САБА, на приватното средно училиште, овозможува нашите ученици да однат во неделна пракса преку Erasmus Plus во Германија. Јас сум била два пати по 15 дена во Португалија, Болонја, Шпанија и така натаму. Сите тие можности ќе ги изградат. Јас може би уште, ако останеме, ќе зборувам и до утре, бидејќи сакам да пренесам и мислам дека тоа е една битна характеристика, да споделам, како споделувањето е среќа. Ви благодарам пред се на Универзитетот Гоце Делчев, на деканката Оливера Митева, на продеканката Емилија Кацарска, на вас професорке, на модераторката Мила, вие Моника што бевте овде и сите за професорот Златко, значи што ми дадовте можност на мене и нашите ученици да ја следат, да го следат овој настан глобална недела на предпринаштво. Благодарам и сега, ако имате прашања, слободно прашајте, јас сум тука, може онлайн, може од вас, повелете, овде сум. Благодарам. Имаше уште, ете, опра, треба да ја, мислам дека треба да ја покажеме, бидејќи, тоа е последниот слайд. Слайд. Прекнете уште. Да. Да, уште. Да. Да. И каде, она не сака да се појави, а треба да се појави, бидејќи е стварно стегако физички... Вие за себе за вашето прекрасно презентација и споделено истинство. Може би от тие сертификатите, може би от тие сертификатите, кои шо и нема место да ја ги ставаме. Нешто не може да ви се појави. Некако, нешто, да, нешто друго се случува, ми ги тоа добро, сите ја знаеме. Благодарам. Ако имате прашања, знам дека сте уморни, бидејќи еве повеќе сати сме тука, ама да знаете секој збор има значење. За секој збор не стојат некои учени. Живот или на работа.
Благодарам. Благодарам.